училницата не е само за учење. У неа можеш и да изразиш својата креативност и талент. Овја пут за глумење. Ја имав честа да изгледам изведба на две театарски претстави од страна на учениците на Кирил и Методи Тетово. Ах, тија оценки и тестои! Ама па можеш и овија теме да ги пренесеш на сцена на интересен и поучен начин. Пст, почнуемо! Чесниот суд заседава. Сите да станете. Како што гледам, за овој случај се покажал голем интерес, па предлагам да започнеме. Доведете оптужената и давам збор на госпоѓата Совеска. Сречка Несречковска. Од татко просечен, мајка попустлива, баба мекушка и дедо безгриженко. По професија е ученичка. Тој петок 13-ти, таа добила единица по математика. Молам единицата да се воведе како доказ број 1. Мир во судница! Чесен судија, сметам дека мојот клиент не е виновен за единицата. Го повикувам сведокот да сведочи, а тоа е бабата Мекушка. А што праеш па ти сега? Па сакам да ја украсам единицава, ваке страшна ми изгледа. Бабо, ја гледате ли оваа единица? Ја слабо гледам. У, видот нешто ми се врати. Гледам, гледам, единица. Бабо, видот не ти се вратил, туку единицава е голема како бандера. О, да не е оваа единица за која што имам рат дома? Бога ми, колкава единицава, може да се наречи светски рат. Бабо, мојот клиент рече дека сте му испекле колачи. Он се најел и заспал. Вие не сте го разбудиле за да учи за тестот по математика. О, чекај, чекај. А, знам. Па внуката моја игра, трча, че се умори, че огладне, че се најаде од моите колачи и после спие. Срце бабино, што сакаш да ти направам следно за јадење? Што ти годи најмногу? Чуте, тоа најмногу че и годи. А зошто, бабо, не сте разбудиле? А, Биро, па детето треба да се најаде и да се наспие. Како че порасне инаку? У, внука убата на баба. Е, се гледа дека не бил виновен само мојот клиент. Го повикувам дедото. Дедо, ја гледате ли оваа единица? Таа е на вашата внука. Како не ја гледам? Очи ќе ми извади. Ама кажи каква единицава? Лична е убава како внука ми. Черка дедина. А што правевте на петок 13-ти? Гледав видеа на YouTube. Сречка ми покажуваше вежби за после. Ми треба мене, Биро, малку да се раздвижи. Све ме боли. Како вежбаа постарите, наведена е. Ете, уште еден доказ дека не бил виновен само мојот клиент. Знам јас што е проблемот. Само се шминка и се фрцка пред огледало. Не е од учење. Па сакам да бидам убава како Сандра, мамо. Филип неа ја сака. Ја па сметам дека наставничката по математика ни изгледа лошо. Мир во судница! Што е ова? Судење или миски избирамо? Јас мислам дека не е виновен само мојот клиент. Нека вети дека ќе ја поправи единицата до крајот на второто полугодие и решен проблем. Даваш, ветуваш, даваш чесен збор. Ветувам, давам чесен збор. Деца, учевте ли за денес? За што? За тест по англиски. Тест? Денес? Знаев, ова е крајот, ќе паднам оваа година. Смири се, Зајна, можеби нема праша ништо тешко. Добро утро, ученици. Гледам дека сте мирни денес. Затоа што умираме од страв. Денес ќе правиме нешто поинакво. Ако кажете ес, јас паѓам во несвест. Ќе имаме мала проверка. Тоа е исто како тест, само полюбезно кажано. Ана, дај да препишам нешто брзо. Сега, Марија, тоа се учи дома. Боже, ако ми помогнеш, ветувам дека ќе учам барем два дена. Може ли барем речник да користиме? Не. А Google? Не. Може ли да плачам? Како сакаш. Напиши го твоето име. Чекај, тоа е првото прашање? Погледнете го второто. Нацртај смешна верзија на сничката. Ова е сигурно стапица. Нема тест денес. Туку само сакав да ви покажам дека паничите без причина. Значи, нема да ја паднам годината, нели? Не денес. Јас ќе ве нацртам како супер жена. Јас ќе ви ставам круна и речник како оружје. Јас ќе ве нацртам нормално. Досадно. Јас случајно ве нацртав како нинџа. Давид, од каде нинџа? Бидејќи тивко давате тестови. Добро, деца. Денес научивте нешто поважно од англиски јазик. Дека треба да учиме? И тоа, но дека паниката не помага. А ова значи дека тестови нема никогаш? Утре имате вистински тест. Е, сега навистина ќе ја паднам годината. Јас нели кажав дека ја ќе работам, кога ќе бидам голем ќе работам како бербер. Како бербер? Кажа, кога и кажа? Па те прашав тоа? Па така кажав ја. А, ти си кажал. Зошто сакаш да работаш бербер? Па зашто многу сакам да шишам. Да шишаш. Ама бербери ќе ги бричиш. Знаеш овде ваќе можите? Да. И тоа сакаш да работаш? Да. А хоби нешто, имаш нешто спорт или нешто друго? Што значи хоби? Хоби значи да се бавиш со нешто надвор од школа. На пример, со спорт, како фудбал или кошарка или нешто така. Јас на фудбал. Фудбал сакаш? Да. Имаш омилен фудбалер? Па. Или не? Па ја имам некој што е многу добар. Кој? Наставникот Марио. Ај, што знае фудбал да игра убо? Да. Што збориш? Играте заедно? И на вежба. На физичко? Да. Значи и физичко го сакаш. Имаме три, идемо, може, идемо и во училница може, и во стала исто, идемо и во игралиштето. А, играте фудбал, Фалише. Нели? Само вие мушките играте фудбал или и девојчиња? И женски има. И женски има, леле, шо убаво се дружите. Ти имаш некој најдобар другар или другарка? Па ја имам еден во непроштено. Другар? Јован. Имаш ти нешто омилен предмет, нешто омилено у школа да ти е? Физичко. Па наравно. И што правите на физичко? Играме ракомет. Ракомет? Стварно? Свите, цел клас? Или само одредена група? Цел клас и некоја цело училиште. Ракомет, значи ти се свиѓа ракометот како спорт? Да. Би сакал, на пример, да станеш ракометар, да играш за Македонија кога ќе пораснеш? Не, а? Што те интересира, што би сакал да бидеш? Музичар или програмер. А, одлични професии. Што носи повеќе паре, музичар или програмер? Е, не знам. А музичар кој би бил, што би свирел? Македонско девојче. А, народна музика, на кој инструмент? Пијано. На пијано. Многу убаво. Само народна музика би свирел? Или и забавна? И забавна. И забавна. Многу убаво. И како ви е вас таму, Кирил и Методи? Убаво. Убаво? Што ти е најубаво? Кога играш со другарчињата на голем одмор или на часовите? Или и тоа и тоа? Голем одмор. Голем одмор. Доволно трае голем одмор или сакаш да трае повеќе? Доволно. Доволно? Колку трае? 20 минути. 20 минути? А, па ти, ја ќе дојдем таму, чим ви трае 20 минути. Кажи ми, ти имаш некој омилен предмет? Да. Шо? Математика. Шо бе, све математичари сте, шо е работава? Зашо математика ти е омилена? Убаво ми е да сметам. Убаво ти е да сметаш, да рачунаш. Да. И ти кој би бил наставник, тоа би предавал математика? Да. А има некој предмет што би го додала, го немате сѐ у школа? Нешто ти што сакаш да се учи, а го нема у моментов. Има нешто такво? Не. Вие имате омилен предмет, што ви е најубаво у школа? Мене ми е убаво македонски. Зошо бе, злато? Учите песме? Да. И да пишуеш сакаш, а? Сакаш писателка да бидеш кој ќе пораснеш? Многу убав избор. А ти, злато? Физичко. Физичко. Што правите на физичко? Играме ракомет. Ракомет. Омилен спорт ти е ракомет. Тоа сакаш да бидеш кој ќе пораснеш? Што сакаш да бидеш? Учителка. Што е за вас совршен голем одмор? Што да правите на тој голем одмор за да ви биде совршен, најубав на свет? Да се дружиме. Да се дружите. И колку да трае тој голем одмор? Колку ќе каже наставничката. Све ви одговара? Да. Нема бунење. И ти, злато, исто? Да. Да, добро. А што е совршена училница? Како изгледа една совршена училница? Што да има у нега? Да има, да биде, да се дружиме сите заедно. Добро, да нема поделбе меѓу децата. Да. А тоа клупе, столчиња да има или од на ноге ќе седите? Да има. Да има? Да. А компјутери? Не, тоа не е дозволено. Добро. Вие играте нешто дома по компјутери, такви работи? Сакаш ти, злато, тоа или не? Не. Ја не. И ти не. Браво. Што ви е најомилено, што сакате да правите? Мене ми е најомилено да идем на играорна. На играорна. Да. И учиш таму ора? Да, идем на играорна и учим таму ора. И имаш омилено оро некое што? Да. Кое? Оптан топтан. Да. Да. И се тоа сакав да кажам. Да. А ти, злато, идеш на играорна или нешто друго хоби, имаш нешто? Што сакаш да правиш у слободно време, на пример? Хоби. Што, какво хоби? Нешто спорт или музика или еве играорна или англиски јазик, некој странски јазик? Англиски јазик. Англиски. Го учиш од малечка, го знаеш? Да. Омилен ти е странски јазик или сакаш и некој друг да учиш? Или само англиски? Само англиски. Чиња сте најдобри вие двајца или не? Да. Да, имате и други другарчиња? Да. Се дружите свите у клас? Да. И што учите сеа у школа, у прво одделение? Илина, и Софи. И Софи, Илина? И Боки. Боки? И тето. Па свите сте, значи, најдобри другари, браво. И што учите у школа у прво одделение? Да пишуете, да читате. Бројки. Бројки. И букви. И букви. И шо бројки, кои бројки и кои букви ги научивте? Да ги пишуете. Еден, два, три, четири, пет, Добро. шест, седум, осум, девет, 10. И над 10? Уште после 10? Или само до 10? 11, 12, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. 7. Е, па доста ви е, доста е до 20. А букве? Кои букве знаете да ги пишуете? Свите? Да, М, О, Браво. С. Вашето име можете да го напишете? Да. Супер. И шо правите вие у школа? Учиме. Учите, шо учите? Све. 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 Шо ви е омилено највише, шо сакате да учите? Математика. Математика, а ти, Злато? Физичко. Шо праиш на физичко? Играм. Шо? Спорт. Све. Нешто? Све. Све? Имаш некој спорт што ти е омилен? Да. Шо? Фудбал. Фудбал. А фудбалер некој омилен? Роналдо. Кристијано Роналдо? Да. Супер. Сакаш да бидеш фудбалер кој ќе пораснеш? Не. Зошто? Шо сакаш да бидеш? Полицаец. Полицаец! И ќе им викаш на тие шо паркира кај шо не треба паркира, казна да им дадеш? Е, таке, браво. А ти шо сакаш да бидеш кој ќе пораснеш? Полицаец. И ти сакаш да бидеш полицаец? Ти шо би избрал, да јадеш само пица цела година или никогаш више да не јадеш пица? Пица цела година. Свеки ден? Нема ти досади? Не. Друго, шо ти е омилено јадење? Шо сакаш да јадеш? Пилешки прсти. Браво. Со пивце? Да. Не, не со водно. Ти кажи ми, шо ти е поубаво, часоите или голем одмор кој ќе дојде? Голем одмор. Зошто? Зашто убаво е. Се дружите. Да. А колку сакаш да трае големиот одмор? Доволно трае сега? Сега колку ви е? 10 минути? Не знам колку минути трае само тоа. Ама сакаш да трае подолго? Па не треба, само колку вика наставничката. Значи, колку ќе рече наставничката, толку и доволно ви е. Да. Дали ти би идел у школа по пижаме, ама ако ви дозволува? Сваки ден ти еш по пижаме. Не. Зошо не? Не знам, глупо ќе биде. Глупо ќе ти биде? Да. Шо мислиш, дека треба да се облече, нели, поинаку ученикот? Да, убаво. Да. А кој би моела да ти збори она чантана за у школа, ранецон, шо би рекла? Помош! Нешто такво? Не знам. Многу е пуна со книги или не? Не, само што треба. Ај сега кажите ми, дал би иделе вие две у пижаме у школа? Ако смее. Не. Не? Зошо не? Не ми се иде таке. Не ти се иде таке? Пижаме се за спиење, а? Да. И ти, Злато, исто? Шо е за вас поважно? Поголем голем одмор да имате, повеќе да трае, или да имате помалу часови? Помалу часови. Помалу часови, добро. А би иделе по пижаме у школа? Да. Да? Нели шубо? Да. Свите други пред вас рекоа не иќа по пижаме. Само вие рековте по пижаме. Нели најубо е? Да. Добро. Шо правите у слободно време? На игралиште. На игралиште. Играте нешто, спорт? Да, некојаш фудбал. А ракомет само у школа играш? Да. Да, добро. Кога нема топка за ракомет. А, значи за ракомет треба различна топка од таа на фудбал, нели? Да. Помалечка е. Кажи ми, тебе шо ти е потешко, да стануваш за у школа или домашна работа да пишеш? Да станувам. Зошо? Сакаш да спиеш до касно? Ич не може. Тешко ти е да се будиш? И ти седиш на игра и играш на компјутер до касно? Да. Шо играш? Roblox. И ти Roblox играш? Да. Па има некој што не игра Roblox? Да. Е, кои се тие што не игра? Кај се тие што не? Ево, вие што доаѓате овде, свите играте Roblox. Шо е за тебе совршен училишен ден? Како изгледа еден совршен училишен ден? Кој ќе те праша дома како пројде у школа, да речеш многу убаво. Шо значи тоа? Дека смо учеле, смо играле, Сме имале голем одмор. Супер ти е големиот одмор или сакаш повеќе да трае? Доволно е. Доволно е? Да. 20 минута? Да. Супер. Све ви е убаво у школа. Све ви е. И мене исто. Што ви се свиѓа највише у школа? Што ви е омилено? Физичко. Физичко. И мене математика. Тебе математика. Што правите на физичко? Играте нешто надвор? Да, фудбал, малку фудбал. Добро, и друго што? И ракомет. И ракомет. А сакате со фудбал да се бавите вие двајца кој ќе пораснете? Да. Да? Види, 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 сега ми рече, мама ќе ме запише. Ќе те запише фудбал, значи, да тренираш. Сакаш и ти, Дарио, да тренираш фудбал? Да. А би биле фудбалери после кој ќе пораснете? Да. Добро, да доаѓамо да ве гледамо на утакмица, ако не. А, може? Да навијам. Дарио, Дамјан. Таке да навијам? Да. А? А женски што ќе имате еден куп, кој ќе бидете познати фудбалери? 2000. Колку? 2000. Многу е тоа, бе, многу женски се тоа. Што би избрале? Да јадете само пица цела година или никогаш више да не јадете пица? Да јадем пица. Да, да јадем. Секи ден би јаделе пица? Да. Друго што ви е омилено за јадење? Хамбургер. Хамбургер. А сладолед? Да. Може? Сладолед. Што е поважно? Да имате подлаг голем одмор или да имате помалу часови? Поголем голем одмор. Добро, значи од 20 минути би траел колку? 30 и нешто. 30, пола сат. Добро. А колку е идеално за тебе совршено часови да имаш на број? А? Колку часови, на пример, би било идеално да имаш у денот? Највише колку ти одговара? 4, 5, 3, ниеден? Колку сакаш да имате часови? Чекај да ги направам сите што ги имам на училиште, дека. Е, па сваки ден имате исти број на часови? Да. Да? Колку е тоа? Чекај, македонски, математика, општество или природни. Добро. Па после физичко. И да, но понекогаш математика. Не, чекај, физичко понекогаш. Добро. Имаме, но нема физичко, дој англиски, тогаш физичко. Е, па би скратил ти нешто од тоа? Не. Не, све да имате. Добро. Има нешто што сакаш да бидеш кој ќе пораснеш? Што те интересира? Масажер. Шо збориш? Да. Само жени ќе масираш или како ти е план? Може. Е, каква масажа е тоа? За релаксирање или овие спортистиве кои се повредува па да ги масира? Спортисти. А, кои спортисти? Фудбалери? Да. Сакаш фудбал? Па не многу. Играш нешто како хоби, спорт некој или нешто инструмент? Ракомет. Ракомет? Да. Ти се свиѓа ракометот? Да. А не би сакал и ти ракометар да бидеш? Би сакал. Да, професионален, да играш за Македонија? Да. Ја омилено ми е одбојка. Одбојка. Играш негде одбојка? Дома. Дома. Надвор у двор? Да. Супер. А имате најдобри другарчиња? Да. Кој? Изабела, Јаков, Матео. А, и тебе исто, злато? Истите или некој друг? Изабела и Илина. Изабела и Илина. Шо е за вас другарство? Што значи да се биде добар другар? Па да играмо и да идем на игралиште да играм. Да играте сите заедно. Да. Да? Има некоја смешка од школа што га памтите, што може да ни га кажете? Ја знам. Ајде, кажи. Ен се плашиш од пајак? Аха, ја се плашим. Ќе ти дојде буба шваба. Добро, нека не ми доаѓа, речи, ако може. А што сакаш да бидеш кој ќе пораснеш? Музичар. Каков музичар? Да свириш на нешто? Да, на пијано. На пијано. И што ќе свириш? И ти стани моме да заиграш? Песни. Песни? Народни или забавни? По свадбе ќе свириш, како ќе свириш? Што ти е у план? Да знаем, ако се мужим, да те викнем. Сакате да имате поголем голем одмор или да имате помалце часови? Што би одбрале? Све. Како што ќе каже наставничката. Све како што ќе каже наставничката. И тебе таа ќе ти одговара? Да. Да, добро. Имате најдобри другари и другарке? Да. Се дружите свите? Да. Кои ви се најдобри другари? Мене Изабела Милјанковска. Добро. И Софи. И Софи. Ти, Злато, кој ти си? И Јохан. Ти? Илина. Илина ти е најдобра другарка? Да. Добро. А мушко некое? Не. Не. И шо е за вас другарство? За нас другарство е да си помагаме. Да си помагате. Си кажуете тајна едни на други? Па да. Да? Да. За симпатија зборите? Не. А? Зборите или не? Сигурно? Не, тоа, уште смо малецки за тоа да збориме. Друго у школа шо правите? Нешто интересно, да дојдем и ја да видим. Цртаме. Цртаме и боиме. Цртате и боете. И што сакате највише да цртате вие двајца? Па ја листо и деца, и планета Земја и Планета. Многу убаво. И природа нешто, црташ нешто, дрва, сонце. Да. Да. И тебе ти е тоа омилено? Да. А срциња цртате и им ги давате после на женските? Не. Не. Абе, не. Па? Чим се смеете, вие сумњиви двајца сте. Имаш некој најдобар другар или другарка? Имам. Еден или појќе? Појќе. Е, кои ти се најдобри другари? Давид, Илина, Софи и Матео. Леле, шо убо. И зошто сте најдобри другари? Што правите заедно? Не знам, играме. Играте? Што значи за тебе да си другар? Што значи тоа? Што е другарство? Да помогаш, да се дружиш. Ти имаш некој најдобар другар или другарка? Или повеќе? Да. Кој? Јохан. Јохан ти е најдобар другар? Да. Сега шо беше? Да. Шо збориш? Ваќе сте, а? А? Ваќе сте, викам, блиски многу. Таќе стари вика, кои се многу блиски другари, дека се вака. Вака. Се дружите многу. Поминуете нон-стоп време заедно, нели? Да. И шо е за тебе другарство? Да се дружи. Да се дружите. Правите нешто смешке со Јохан у школа? Ти текнуе нешто, а ни кажеш некоја смешка? Шега можам да ти кажам. Е, шо? Кажи. Шега, чекај да ми текне некоја шега. Ај, нека ти текне некоја шега. Ти е страф од пајаци? Мене па малу ми е страф од пајаци. Океј, дека нема ти го дигна кавата. Имаш најдобар другар или другарка? Да. Кој? Повеќе имам. Кој? Симон, Давид и Дамјан. И шо е другарство за тебе? Све. Шо е тоа све? Исто ка фамилија, да сме свеки ден излезени. Другарство, ја им помагам, тие мене ме помага. Е, кој ви е најдобар другар? Мене Филип. Тебе Филип, а тебе? Мироска. И шо е другарство? Шо прават другарите едни со други? Да се дружи. Се дружа, се почитува? Да. Си кажува и се сака. Си кажува тајни едни на други? Да. Да. Вие зборите за симпатија со другарите? Не. Не. Зашо бе не? Па дека немам. Немате. Ти, еве, кој би имал гума за бришење, што може да избрише нешто у светов, што тебе не ти се свиѓа. Што би избришал? Или овде у држава, кај нас? Има нешто такво? Да нема војна, тоа би избришал. Тоа би избришал. Да не растат деца у војна. Да. Ај, кажите ми и вие, кои би можеле да избришете нешто со гума за бришење, кој би бришела таја нешто друго што вас не ви се свиѓа, освен тоа што сте напишале со молив. Што би избришале? Војна. Ти, Злато, што би избришала? Нешто што не ти се свиѓа од светов. Па, некоја планина. Зошто, ама не ичеш планине? Зошо? Дека угорница. Дека угорница и дур се качиш, нели, мучно е малу. Ти повеќе сакаш нешто рамно. Да. Да. Лето или зима, шо ви е поомилено? Лето. Да. За да пливате негде? Да. А кои би имале и вие гума за бришење, што може да избрише нешто од светот што вас не ви се свиѓа? Што би било тоа? Ѓубре. Ѓубрето. Свегде низ цел свет да го нема? Да. Друго нешто? Војните. Војните. Друго? Друго ништо. Тоа, ако нема ѓубре и војне, ќе биде супер, нели? Да. Кој би имал гума за бришење што може да избрише нешто од светов што не ти се свиѓа, што би избришал? Школа. Зошто? Не ми се иде. Не ти се иде. Е, што ќе правиш ако нема школа? Ќе играм на игралиште. Што ќе играш на игралиште? Фудбал. Фудбал. А нешто друго тренираш, спорт? Само кошарка. Кошарка. И што ти е поубаво, фудбал или кошарка? Двете. И двете. Значи ќе одлучиш кој ќе пораснеш, ал ќе бидеш фудбалер или кошаркар? Или сакаш нешто друго да бидеш кој ќе пораснеш? Двете. И двете, со двете ќе се бавиш? Добро. Ако твојата гума за бришење може да избрише нешто од светот или еве од Тетово или од Македонија кај што живееш, нешто што не ти се свиѓа, што би избришал? Ништо. Ништо, а се да си остане вака како што е? Да. А у школа нешто би избришал или убаво ти е како што е? Убаво ми е. Супер. Свегде е убаво преку Македонија.